Новиот директор на Националната установа Центарот за култура Ацо Шопов во Штип, Миле Вратеовски, најави дека во најскоро време повторно ќе заживеат некогашните секции, кои своевремено предизвикуваа голем интерес кај повозрасната, но и помладата популација. Еден од нив е и драмската секција за помалите, но Вратеовски истакна дека ќе можат да членуваат и возрасни штипјани, кои се на мислење дека поседуваат актерски способности. Во план се и секциите кои што работат да бидат посебно за најмалата возраст, посебно за тинејџерската возраст. Дури во план сме и да направиме една аматерска, како секција би го нарекол, аматерски, едно дружење за возраст, кое што ќе би било интересно, ќе видиме дали ќе профункционира, ако има заинтересирано доволно луѓе. Овие секции ќе бидат увертира на дел од плановите кои ги има Вратеовски во однос на враќањето на театарската публика во театарот и стикнување на потребата од театарската уметност кај најмладите. Токму затоа ќе продолжи да се организира и детскиот фестивал Малиот принц. Заради фестивалот Малиот принц ќе посветиме доста време на нашите најмалата публика, која што е идна, нели, публика за целовечерните претстави, на младите, на тинејџерите, кај што ќе имаме посебна програма за тинејџерите.